Главната причина зошто во овие години ја добиваме довербата е прво затоа што работиме многу. Со последните атоми од нашите сили работиме да ги завршиме ветените работи за граѓаните во програмата која што сме ја ветиле. Второ, затоа што пред секои избори излегуваме со отчет и со отчетност пред граѓаните и отворено зборуваме што сме завршиле, а сме ветиле, што сме завршиле, а не сме ветиле и што не сме завршиле, а сме го ветиле. Имаме лице, имаме доблест да излеземе и со крената глава да разговараме за се. И тука има разлика меѓу нас и СДСМ. Нашиот минат труд, нашата историја, нашата борба за повеќе работни места, нашата борба против корупцијата и криминалот во државата, нашата борба за посилно образование и посилно здравство, нашата борба за поквалитетен живот на секој граѓанин. Ја продолжуваме со нашата нова програма, со оваа програма, наречена Проверено, за која најголема гаранција се проектите кои досега ги ветивме и ги реализиравме. Во оваа нова програма се обврзуваме да работиме за отворање на нови 64.000 работни места во наредните 4 години. Со овие 64.000 нови работувања, ние очекуваме дека невработеноста ќе се намали од сегашните околу 28 на околу 22%. Со новата програма се предвидува најмалку 30 нови фабрики во слободните економски зони, со најмалку 10.000 вработени во нив. Се предвидува силна подршка на вработување на младите. Секој работодавец кој ќе вработи млад човек до 29 години, во првите 12 месеци се ослободува од плаќање на придонеси и на персонален данок на доход. Тоа са нашите цели, тоа е нашата стратегија и со тоа ќе продолжиме. Како што ќе продолжиме и со поддршката на македонските земјоделци, со 150 милиони евра секоја година, односно 600 милиони евра во наредните 4 години, директна поддршка на македонските земјоделци преку субвенции и преку развојни програми во земјоделието. Планираме инвестициски проекти за наводнување на нови 24.350 хектари земјоделско земјиште на територијата на цела Македонија. Предвидовме и намалување на данокот на додатна вредност за сточна храна и адитиви на сточна храна, затоа што земјоделците тоа го бараа. Предвидовме и намалување на ДДВ од 18 на 5% за жив добиток. Предвидовме намалување на ДДВ од 18 на 5% за училишен прибор. Точно програмираме дека во наредните 4 години ќе се зголемуваат пензиите на пензионерите, социјалната помош и платите во јавниот сектор секоја година по 5%, за 4 години 21,5%. Ветуваме дека во предвидениот рок од 3 години ќе заврши изградбата на автопатот од Скопје преку Свети Николе до Штип. Веднаш потоа во 2017 година ќе започне градбата на експресниот пат со 4 ленти од Штип до Радовиш и ќе се спои со ново изградениот пат меѓу Радовиш и Струмица. Ветуваме за компаниите нови 100 милиони евра кредити со субвенционирана камата од 5,5%. Во оваа програма има еден чекор, еднократен отпис на долгови. Во програмата е предвидено доделување на нови 850 хектари земјоделско земјиште на социјално необезбедените лица. Во програмата исто така се предвидува набавка на 300.000 таблет компјутери со тастатура како постепена замена на постојните компјутери за учениците во училиштата. Се предвидуваат и многу други работи во образованието, меѓу кои што е именувањето на наставните програми во делот на природните науки, на математиката и превземање на истите од Кембридж, најсовремената во моментот институција за правење на наставни програми. Предвидуваме и воведување на електронски фактури, нови олеснувања за добивање на градежна дозвола, масовна дигитализација на катастарските планови,
намалување на процедурите во текот на водењето на судската постапка и редица други работи. И јас верувам дека тука во Струмица мнозинството граѓани веруваат во ова што го говориме, затоа што во минатиот период ветивме дека ќе донесеме откупно-дистрибутивен центар во Струмица, го донесовме Агрокор. Ветивме дека ќе го изградиме магистралниот пат Радови-Струмица, го изградивме магистралниот пат. Ветивме реконструкција на регионалниот пат од Струмица до Дојран во должина од 24 км вредна 2,5 милиони евра се реконструираше тој пат. Како што се реконструираше и регионалниот пат Ангелци-Велјуса, како што се реконструираше и локалниот пат од Муртино до Свидовица, локалниот пат од Струмица до Попчево, локалниот пат од Добрици до индустријската зона во Добрици, како што се осветли и клучката Калугерица на регионалниот пат Радови-Струмица за подобра безбедност во сообраќајот, како што е набавена и нова најсовремена медицинска опрема за општата болница во Струмица, за што беа инвестирани над 100 милиони денари за граѓаните тука да имаат квалитетни апарати и опрема во здравството. Како што е извршено реновирање и доградба на делови од општата болница во Струмица, набавени 3 нови амбулантни возила за подобро функционирање на итната медицинска помош. Како што со проектот за рурален доктор се опфатени 13 населени места, со што се обезбедува примарна здравствена заштита на над 6.500 лица во нивното место на живење. Како што се направија многу други работи, така ќе се прават и ќе се градат и другите проекти кои што се значени за Струмица, како што е веќе започнатата градба на технолошко-индустријски развојна зона во близина на Струмица, која е веќе отпочната со градба со цел привлекување на голем број инвеститори, како домашни, така и странски. Во новата програма се предвидува и реконструкција на патната делница Струмица-Ново село, граница со Бугарија, во должина од 10 км. Предвидовме изградба и довршување на објектот во општата болница во Струмица со површина од 6000 метри квадратни, каде ќе се сместат ургентниот центар, хирургијата, гинекологијата и неколку амбуланти. Целосно ја довршиме градбата на стариот Струмички театар. И изградиме современа пречистителна станица за третман на отпадни води во градот Струмица. Планираме изградба на 3 училишни спортски сали. Предвидуваме и градба на едно фудбалско игралиште со вештачка трева, изградба на 2 повеќе наменски спортски игралишта и изградба на 4 тениски терени, како и многу други проекти во оваа програма, која ако ја прочитате, убеден сум дека веќе нема да имате дилеми кому треба да ја дадете довербата во наредниот 4 годишен мандат. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено, нова изборна програма на ВМРО-ДПМН. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.